Сега наша задача е, нели, да ги проанализираме законите, да се обидеме да ги предвидиме сите ситуации. Јас реков, ние немаме ништо против предлог закон за задруги. Она што го спориме, зошто се укинува законот за земјоделски задруги. И вие велите во моментот има, да, се сложувам. Меѓутоа, она што мене ме плаши, во стариот закон услови за земјоделска задруга 10 земјоделски стопанства, со новиот закон можат да основат најмалку пет физички или правни лица. Да не се случи кога ќе се планираат новите програми за поддршка, да се каже дека според законот го основаат, тоа се фирми, го основаат физички лица и да се укине поддршката за помош за основање на земјоделски стопанства. Меѓутоа, времето ќе покаже кој од нас бил во право, не бил во право, ние ќе се обидеме со амандмани да интервенираме и да продолжи дискусијата во интерес на граѓаните. Тоа е целта.